Не е пазарен ден, ама на пазар во Битола врие како во кошница. Излегол народот да докупи она што заборавил, за да биде новогодишната трпеза полна од сѐ по нешто. Тезгите тежат од производи, иако е декември. Домати, краставици, салатки и сѐ останато на секоја тезга по пристојна цена. Пазарот е ист, а работа нема. Сите младината си ојдоа, безработица, нема работа. Нема. Куфат, тој што куфа лани 3 кила, сега куфат 1 кило. Нема. Младината си ојде, градот се испразни, луѓето се да убо е убо и со убо поминваме. Купувачите пак не се жалат, велат пазарот има сѐ, од овошје и зеленчук, а цените како секој ден. Ами, моментално овошје малце, па месото покасно малце ќе биди. Како ви се гледа пазарот оваа година пред Новата година? Средно. Има и скапи и ефтини работи. Па скоро сѐ е. Сѐ е. Уште месото да го земеме и тоа е, овошје, еве, зеленчук, тоа го зедовме. Па добро е сега, не е баш така многу, ама добар е, добар. Па да, нормален, како секој ден, нема нешто поскапо. Како секој ден што е, истиот пазар е. Скоро да, не сѐ уште целосно. Спремате за Новата година? Обично селско тапче за домашните, тоа. А како ви се чини пазарот пред Нова година? Сега скапо е? Ами стандардно сѐ, не е, мислам, поскапено, сето си е истото. Потрошено е и ќе ја чекаме сега, нека иде. Може зеленчук, тромевце, некоја бира и така. Па Битолчани, како и да е, времето е тоа. За едно деноноќие ќе ја дочекаме новата 2016-та. Ако се држите до некои верувања дека Новата година мора да се дочека со полна трпеза од сѐ и сешто, навалете на пазар. Ако сметате дека е само уште еден ден во годината, тогаш уживајте во слободниот ден. Среќни празници!